и покрај законската обврска, општината на локалната самоуправа на општина Валандова, да информира за референдумот, за датата и за прашањата, тоа не се случи. И имавме дури и лични интеракции со градоначалникот, каде бевме информирани дека тие со полна пара работат да не успее референдумот. Значи, локалната самоуправа во текот на целиот овој процес работи директно и безмилосно со инвеститорот. Тие пробуваат на секој можен начин луѓето да не излезат да гласаат. До последен момент беше нарушен и референдумскиот молк, кој трае 48 часа, значи 2 дена. Во петокот беа фатени на дело луѓе од страна на инвеститорот и градоначалникот на општина Валандова, како делат флаери и промотивен материјал. Тоа е едно. Друго е, добивме изјави од луѓе кои велат дека добиле закани преку телефон да не излегуваат на референдумот. Најинтересно е да се види дека украинската амбасада во моментов се наоѓа со своите возила, возниот парк на Сардич, инвеститорот е украинска амбасада и луѓе дојдени од Штип, од Радовиш, од Кичево. Тоа е едно. Друго, се гледа дека овие возила шетаат во општината, патролираат. Веќе имаме неколку случаеви од наши активисти кои биле вратени од избирачкото место, бидејќи не се на избирачкиот список и покрај тоа што тие се имаат предходно проверено на страната на Државната изборна комисија дека се дел од избирачкиот список.